Премиерот Заев очекува на лидерската средба сите политички партии да постигнат договор за Државната изборна комисија за датумот на одржување на референдумот и да се дефинира референдумското прашање. Измените на изборниот законник биле пуштени од прагматични причини со цел да не се блокира изборот на ДИК, затоа што ќе нема институција која ќе може да го организира референдумот. Јас се надевам дека сепак парламентот ќе одлучи да го пополни ДИК поради лидерската средба и договорот кој што ќе го постигнеме на лидерската средба. Од лидерската средба очекувам денеска да ја дефинираме темата референдум. Тоа значи да го определиме датумот за одржување на референдумот, да го дефинираме референдумското прашање, карактерот на референдумот, Државната изборна комисија и сето она што е поврзано со референдумот. И секако очекувам да се одважиме сите и да покажеме дека на вистина сите сме за Европската Унија и НАТО и дека сите сме во полза на обезбедување иднина на Македонија и на сите наши граѓани. Лидерот на Дуја Алехмети очекува од политичките субјекти да не поставуваат услови од политички причини, да се однесуваат разумно и да не ги кочат евроинтегративните процеси, затоа што Македонија нема друга алтернатива. Смета дека во овој момент предвремени парламентарни избори не се решение. Сметам дека сите политички сили треба да изнајдат енергија за да ги доближиме ставовите, за да имаме успех на целите кои веќе се јавно познати. А тоа е реализација на договорот со грчката страна за да го отвориме патот на успехот кон исполнување на стандардите и приемот на Македонија како членка на НАТО. Од ВМРО-ДПМНЕ е велат дека нивниот лидер Мицковски на лидерската средба ќе ги повтори барањата кои се востановени и усогласени меѓу работните групи уште во март околу концептот за финансирање на политичките партии и техничка влада, согласно договорот од Пржино како гарант за создавање демократски услови за изборен процес. Од исходот на средбата ќе зависи дали измените на изборниот законник ќе бидат донесени или не. Владата вчера предложи собранието ја изгласа потребата односење на овој законник по скратена постапка и со европско знаме, со кој се предлага на место со 81, членовите на ДИК да се изберат со 61 глас. Ова е прв пат лидерска средба да се одржи во широк состав, односно да бидат поканети сите лидери на партии кои имаат повеќе од еден пратеник.